Штип вложи 80.000 евра за европски влез на градот, објави денеска градоначалникот Благој Бочварски. А веќе коментарите се одлични, бидејќи граѓаните кои што подолго време не дошле во Штип, веќе кои што пристапуваат, честитаат заради тоа што гледаат дека Штип се развива и овој прв контакт со градот е променет, бидејќи имаме ново модерно улично осветлување, тротоари, урбана површина, урбана зона и така и ќе продолжиме во иднина. Освен овој, во подготовка е урбано осовременување на другиот дел од градот. Веќе работиме на проект за осветлување на клисурата на другиот излез од Ново Село кон училиштето Искра и тоа ќе биде нашиот иден чекор во наредните месеци кои што ќе го превземеме со цел сите влезови на градот да добијат еден нов модерен и урбан лик. Плановите за главниот влез, според таткото на градот, одат во насока улицата долга 1,3 километри да прерасне во булевар. Затоа една страна од истата има тротоар и е осветлена со 36 сијалични столбови.